До крајот на неделата се очекува да заврши изградбата на мултинаменското игралиште во Пехчево. Од наредната недела младите од овоисточно градче кое во развој ќе имаат место за спорт и рекреација. Во мултинаменското игралиште ќе бидат сместени фудбалско, ракометно и кошаркарско игралиште, кои целосно ќе бидат асфалтирани, оградени и осветлени. Најголем бенефит од овој спортско рекреативен центар ќе имаат учениците, кои од 1 септември ќе го добијат ветеното место за нивните активности за часовите по физичко воспитување. При крај, значи за до крајот на оваа недела ќе биде завршено модерно, современо, убаво игралиште, мултинаместно, значи за ракомет, кошарка, има фудбал. Учениците од 1 септември ќе имаат. Да, јас тоа го ветив, еве од 1 септември ќе имаат убав терен за играње. Целокупниот фонд на проектот за мултинаменското игралиште изнесува 2 милиони денари, кои Општина Пехчево ги обезбеди преку Агенцијата за млади и спорт, а изведувач на работите е ПСД Холдинг.